Саше, добар сум вака? Добро е вака? Неверојатен е. Ја не повторувам. Вака сум добар? Кажи кога ќе може. Го фаќаш нашиов прекрасен сендвич со мајонезот? Добро, вака, може да почнеме? Само да гризнам малце, зашто не можам да издржам искрено. Friday, 8 p.m. New podcast. Саше ми вика дека имало и друг доста, само со овој имало затворени. Овој е отворен и јас го делкам отворен. Дете, имаш некои други сендвичи? Саше ми вика дека имало затворени сендвичи. Па дај донеси еден да пробам. Оу! Фала. А ова е затворениот. Како? Има и втор. Има и втор? Па дај, донеси и втор да пробам. Еј, ова е телешки, а овој ми кажа дека е вагу, така? Вагу. Вагу. Знаете што е вагу? Вагу е високо квалитетно телешко, кое што е малце, можеби ќе осетите и разлика и во цена, и во све, као секаде во светот, овдека не, ама, да. Вагу затворен. Саша рече дека има и трет, не ме зезај. Навистина има и трет? Донеси и трет. Има и трет избор. Чекај, чекај, место нема. Овој е со свинско, ми кажа Саше, и со паста. Во право сум? Вау! Ова прв пат го гледам. И не знам како да го јадам. Ама ќе пробам. Паста и свинско. Луѓе, луѓе, да, вагуто е број еден во светот, каде и да јадете. Ова е невиден експеримент, совршено. Знаеш што? Ти дам еден предлог. На Давид да му кажеш поголеми маси. Следниот пат кога ќе снимам поголема маса, тогаш ќе го пробам и четвртиот и петтиот. Лудило! Дечки, ова е крај за мене. Ова никогаш не ми се случило, ама те послушав тебе, затоа што има голем избор, па сакам се да пробам. Другите два ќе ги оставиме за понатаму. Дечко, дај сметката. Имам токен. Токен. Знаете за токенот, така? Ако го имате овој токен, тогаш имате 10% попуст. Секогаш кога ќе дојдете. А денеска имам и капче, и капчето ќе си го чувам, зашто со капчето имате 20% попуст. Ако седум дена дојдете секој ден да јадете тука, ќе ви дадат и капче. И после тоа станувате дел од екипата овдека во Хоти Бургер. Имам токен, имам капче, имам и возечка дозвола.